Ќе погледаме малце нешто и по-различно ова утро, односно нешто што е поврзано со храната, па еве како на почеток на денот, може би да ви инспирираме што нешто денеска вкусно да си подготвите или пак некаде да појдете и да пробате. Онако што ќе го подготвуваме се вкусни пастрмајли. Па, ајде да видиме како да ги подготвиме. Добро утро за гледачите на канал Пет телевизија и Здрава Македонија. Редкост и привилегија е на македонскиот пазар долго да обстојувате, а кога тоа го правите со љубов, задоволство и квалитет, навистина успехот е рака под рака оди со оно што значи истрајност на македонскиот пазар. Постојат од далечната 95-та година и сите кои ја сакаат убавата пастрмајлија, верувам дека им се чести гости. Знаат и умеат да го задржат квалитетот, знаат и умеат да го направат најдоброто за гурман ните и зоние кои сакаат нешто квалитетно да имаат на нивната домашна трпеза или пак да се гости во на нивната локација. Денеска се наоѓаме во ресторанот Фотка, каде бар малку ќе ни ја открија тајната што значи квалитет ни за долги години. Често да разговараме со лицето кое што може би сите го препознаваат како Александар Фотка. Здраво! Здраво, добро дојдовте во нашиот дом, ќе кажам првично, бидејќи ние тука живееме, и добро дојдовте во Фотка. Александар, 95-та година, долги години на македонскиот пазар, која е тајната за успех? 95-та, како кажавте, замислете, јас сум имал дури 11 години. Која е тајната на успехот? Тајната на успехот е пред се начинот на кој функционираме. Функционираме како едно семејство, има тука луѓе кои што се вработени, но најголемиот дел се луѓе кои што припаѓаат на ова семејство. Ние тука на некој начин живееме, тука твориме, се што се подготува со огромна доза на љубов пред се. Кој ви го предаде рецептот за подготовка на убава, квалитетна пастрмајлија, која што никогаш не отстапува од оно што кога еднаш ќе го пробате и повторно ќе се навратите, повторно е истото оно што сте го пробале. Бидејќи сите знаеме некако во Македонија не го задржуваме на долг рок квалитетот кој што го препознаваме. Најпрво морам да кажам дека пастрмајлијата како рецепт или како јадење, едно традиционално јадење, а во нашата кујна се подготуваат баш такви јаде. Односно, акцентот се става на традиционалната кујна. Кој ни го предаде рецептот? Рецептот не е во буквална смисла предаден од рака на рака, туку импровизацијата во позитивна смисла од моите родители, посебно мајка ми, која што е на некој начин, ние така се шегуваме сите во кујна, е главен кувар, главен шеф, истражуваше на некој начин што како побарувачка од страна на нашите гости има во нашата кафана и дојдовме до тоа да пробаме да правиме пастрмајлија. Зборуваме за далечната 95. И од тогаш па се до ден денес, во буквална смисла, се подобри и подобри сме во тоа, а за тоа говорат овие години на традиција и квалитет. Па, ајде да не зборуваме многу, да го видиме оно што е најдоброто во Скопје и пошироко. Како се подготвува квалитетна пастрмајлија? Одиме да видиме. И се наоѓаме на локацијата каде што ќе открием, но условно кажано, тајната на најубавата пастрмајлија во Скопје и пошироко. Александар, да започнеме со процесот, иако двете мајсторици, трите една која што не ни е присутна, се некако во позадина, срамејки се од камерата, но Александар се охрабри ке застане само за нас да ја направи најубавата пастрмајлија. Најпрво да напоменеме дека тука сум само во смисла на зборот да направам пастрмајлија која што не сакаат пред камера да ја направат нашите господи, ќе кажам. Инако ќе спремаме штипска пастрмајлија, тоа е наш рецепт, но да не ни се налутат гледачите, прво изгледам така како што изгледам, склоп на околности веа, да биде кажано, да не биде да се замери. Инако рековме, ќе подготвуваме штипска пастрмајлија, нередко може да се случи у нас во ресторан, да дојдат гости кои што се од различни дел од Македонија. Некој Свети Николе, некој Велес, секој се нарачува на својата, односно Велешка, Свети Николски и така натак. Разликата каде ја правиме ние, кога е Велешка со додаток јајце, кога е Свети Николски додаток јајце и сирење и така натак. Значи сега ќе подготвуваме штипска пастрмајлија, само свинско месо. Ајде да видиме сега. Мора и нешто да сокриеме, тестото не знаеме како го замесили, што се додале, не може се да откриеме, се шегувам. Вие кажавте дека ќе откриеме тајната, ќе откриеме делумно, не целосно, сега да не се лажеме. Тестото, како тесто, е
веќе ферментирано, стасува два пати, значи се замесува како тесто, еднаш стасува, па после се формираат топчиња и се остава уште еднаш да стасат. Кога е вака стасено, во оваа форма, е веќе на некој начин подготвено да оформиме пастрмајле. Е сега, јас ќе започнам со средината и тоа е на некој начин најбитниот дел. Сите сте пробале пастрмајле, знаете дека кога е тенка и сочна средината, тогаш пастрмајлејата е она како што треба да биде. Правиме еден круг и се трудиме крајчињата на целото тесто да бидат во буквална смисла секаде исти. Тоа би подразбирало една убава форма на пастрмајлија. Како што гледате и лопатата ни е у форма на пастрмајлија, затоа и на лопата всушност се прави. Традиционално штипски некои ги подготвуваат и во тепси, така се викаат. На нас не е полесно и по-експедитивно оди кога на ваков начин ги подготвуваме, затоа што се случува за викендите да во буквална смисла правиме по голем горе пастрмајли, ајде да кажем по стотина само за нарачки за носење, плюс она што го имаме тука во ресторан. Ова е тој процес што се вели оформување на пастрмајлијата, односно средината да биде тенка и сочна, развлекуваме и полека, како што гледате, се добива на некој начин таа форма на пастрмајли. Сигурно гледачите ќе ги интересира, морам да напоменам. Не готвам често, готвам исклучиво мене, кога ми е на некој начин, ајде да кажам, мерак, кога сакам да си направам за себе убава пастрмајлија, за се другото се, тука, господите, што се позади камерите во моментов. Интересно се смешкаат и верувам дека ќе ви коментираат по подготовка на истиот, но... Се смешкаат на мене, верувај ми. Имате и две керки дома. Ја пренесувате ли љубовта на подготовка на она што значи? Се уште се мали. Сани, малце е топло тука. Се уште се мали за таа работа, но секако кога ќе дојде време, да. Ова е пренесувано на поколенија. Пренесувано, ние го живееме на некој начин се тоа. Кога ќе ми кажат, место така што живееме дома, да кажеме, немате кузна кава кујна. Па немаме, затоа што имаме кафана која што не е дом. Сите оброци во најголем дел, да не кажем, денот ни се тука и заедно. Веќе имаме готова форма. Што ставаме следно? Следно е месото. Месото е веќе зачинето. Процесот на спремање има и место процес на спремање. Не се сече денес и да се користи денес, туку се сече вчера, се става во одредена маринада зачини и треба да одстои барем една вечер, односно 12 часа. Така да месото се спрема предходниот ден за да го користиме денешниот. Јас имаме свинско? Свинско, чисто свинско месо. Секогаш од кога постои фотка користиме исклучиво свинско месо од домашни фарми. Значи не користиме месо кое што е увозно, кое што на некој начин ајде сеќе навлеземе во некои работи. Да, поевтино е, но ние се трудиме да квалитетот си биде оној кој што е. А и свежо си е свежо. Не е исто нешто што е пристигнато, да кажеме, од надвор, транспортирано и така натака. Имаме и свинска маст која што низ генерации и генерации сите знаеме колку се користело во македонската кујна. За пастрмајлија е неизбежна свинската маст. Секој кој што ќе ви каже дека јаде пастрмајлија без свинска маст, тој не јаде пастрмајлија. Или кој ќе речат пица на македонски начин. Не може да биде пица на македонски начин, може да биде пастрмајлија. Така да, велите се користела, веќе и некои студии има каде што се докажува дека е многу поздрава, а сметавме дека е нели мрсна, калорична, многу поздрава, него се тоа сега индустријски што го ставаме како замена за неа, за итини, се останат. Инаку, како количина, на една пастрмајлија се става околу 25 до 30 грама свинска маст, а што се несува до месото, од прилика оди околу 320 до 350 грама. Во зависност од тоа дали, да речеме, ќе ја правиме со додаток или без. Кога е без додаток, тогаш треба целата површина да биде покриена со месо и оди од прилика 350 грама. А кога е со јајце или додаток кашкавал, да не биде тоа премногу, тогаш се става 320 грама. Ставаме месо, ставаме свинска маст, рековме околу 25 до 30 грама, и ова е подготвено за да ставиме на печење. Се до 8 минути ке можеме да пробаме како изгледа пастрмајлијата од фотка.
Минутите за подготовка поминаа, да ја видиме најубавата пастрамајлија. Повели. Како што кажавме, 7 минути, од прилика, горе-доле, колку е потребно за да се испече пастрамајлијата. И, еве, како тоа здание, пастрамајлијата од фотка изгледа. Има уште еден многу битен детал, кој што на крајот се прави, а тоа е за да ја добиеме она воздушест изглед и на некој начин крајчињата да бидат воздушести, се премачкува целата пастрамајлија со течноста и свинската маст која што е внатре во средината. И тоа има и убав звук вака кога се прави, а посебно е чувството, тестото кога го јадете на некој начин, слушате како крцка. Една од многуте тајни на убавата пастрамајлија во фотка. Одлично. Ова е, а сега ќе видиме и како на трпеза ќе имаме сервирано ова извонредна пастрамајлија. Јас ви благодарам и се надевам дека ќе видите тоа што очекувавте. Кога започнавме разговорот, тука и ќе го завршиме. Доколку сакате да вкусите убава пастрамајлија, локацијата веќе ја знаете. Александар, за крај, што би ни споделил? Би ви споделил дека сега ќе ја пробате на вистина најубавата пастрамајлија. Ние нескромно тоа го кажуваме, а годините и традицијата исто така го потврдуваат сето тоа. Пастрамајлијата е нешто што е заштитен знак за фотка, а фотка е нешто што е заштитен знак за пастрамајлија во Скопје. Благодарам многу што ги отворивте вратите и ни го направивте најубавото од вашата кујна.